Добар ден, криптоентузијасти. Денеска ќе поразговараме за вторите, да речем, два победници на трето и четврто место во однос на оној пол кој што го објавивме за коини за кои што би сакале да направиме анализа. Значи, трет на оваа табела беше ICP, односно интернет компјутер коинот. Пред да почнам со самата анализа, кратко генерално за самиот коин, не знам дали се сеќавате, но истиот се појави преку ноќ на пазарот и зазема место помеѓу првите 10 коини, што значи дека имавме огромен капитал влезен во овој коин. Но она што најчесто на многу луѓето не им е јасно како уствари дојдоа до ситуација самиот коин кој што со почетна цена од негде околу $3000 да стаса на $8 моментално, и знам дека многу од луѓето изгубија пари на овој начин, но зошто тоа се случи, а верувам дека многу од нив се уште не им е јасно. Значи, оно што се случи уствари е дека многу често ваков тип на проекти кои што се значи ICO, односно Initial Coin Offering, се прави за затворени врати само на accredited investors, односно се прави само на луѓе кои што во Америка на пример имаат посебен статус на акредитирани инвеститори, односно треба да имаат или соодветна големина на капитал, или да имаат соодветно образование и, нели, да речем, струка која што има такво работно место каде што има вакви акредитации, а за обичните смртници како нас ваков тип на ICOs не се дозволени, односно не можеме да учествуваме во купување на ваков тип на, да речем, коини по мала цена. Сега, оно што мора да ви биде јасно, кога станува збор за ICO од ваков тип за затворени врати, на ваквите initial coin offering, односно понудување на првичните коини на пазарот, на овие акредитирани инвеститори истите им се продаваат по многу помала цена од онаа што ќе испадне на пазарот. На тој начин проектите влечат ресурси за да може да го развијат својот проект почетно пред истиот да испадне на пазарот. И ваквите ICOs многу често се и неколку месеци, па и година дена пред неговото испаѓање на пазарот, со цел тимот да може да собере доволно пари за да може истиот да го развие до момент каде што ќе може да го понуди на пазарот. Затоа и ваквата цена на акредитираните на инвеститори им се дава по многу помала од онаа што ќе испадне на пазарот. Сега, оно што можеме да го заклучиме од големата цена на ICP е дека кога влезе на пазарот истиот имаше огромен прилив на капитал, односно многу големи инвеститори стоеле позади него, но проблемот во оваа ситуација е тоа што оние луѓе кои што купија во моментот кога ICP испадна на пазарот, буквално влегува во неговиот all-time high со влезот на пазарот, затоа што како што може да видите, овие инвеститори кои што да речеме го купиле овој токен по не знам $100, така, а влезот на пазарот му е 3000, они веднаш го продаваат. Значи затоа што ICP немаше никаков механизам за заштита од ваков тип на дамп на пазарот, значи едноставно токените во вредност од 3000 ги продаваа на луѓето кои што влегоа тогаш на пазарот. И затоа моментално се наоѓате во оваа ситуација каде што имаме огромна корекција затоа што влезе со огромна цена на пазарот самиот токен. Сега реално не можеме околу тоа да разговараме повеќе затоа што дали ово понатаму ќе се врати на претходниот all-time high, затоа што верувам дека сите сакате да знаете дали тоа ќе се случи, никој не може да ви го каже, затоа што проектот е се уште активен, ќе ви кажам кои се неговите нови вести, например, на крајот од ова, да речем, истражување, техничка анализа, но за почеток да направиме техничка анализа на оно што веќе го знаеме, а во однос на тоа дали ќе се врати на all-time high, мораме прво да видиме дали истиот ќе го преживее bear маркетот. Ја верувам дека вие сте во огромна загуба, продавање сега на ваква цена би било на некој начин уште поголем проблем, затоа што вие буквално сте во огромна загуба и доколку продадете цената да се врати назад, би биле крајно лути на себе си, доколку не продадете цената падне на нула, би се случило истото. Но доколку вашето портфолио од ICP се намалило 95%, оние 5% нема многу да ви сменат, но доколку се врати нагоре, имате барем шанса да вратите дел од она што сте го внеле во самиот токен. Сега, на месечно ниво што можеме да видиме од основните структури, значи не можеме да наоѓаме левели затоа што како што може да видите првата свеќа е во 1 мај 2020 година. Значи имаме многу малку информации, имаме само практично една година, 12 свеќи за да анализираме и затоа нема многу за што да се зборува. Значи како што може да видите, уште од септември 2021 година се наоѓа под bull market support бендот, што значи дека истиот треба да го преживее овој bull market пред да почнеме да разговараме за било што друго.
оваа единствена свеќа која што е корекција нагоре, е на некој начин полето за кое што треба да пробиеме понатаму. Сега ќе се вратиме на неделно ниво каде што имаме малку повеќе информации и ќе можеме повеќе да разговараме околу ова. Значи, како што можеме да видиме на неделно ниво, уште од самиот почеток RSI се наоѓа на многу ниска вредност, значи на 25. И верувам дека генерално нема многу простор каде да оди овој токен, освен нагоре. Затоа и на некој начин ова што гледам, овој пајачки триаголник и оваа корекција, значи оваа лјакова линија која што ја гледаме овде моментално, уствари е оваа висина на самиот триаголник. Значи така се наоѓа практично метата која што би ја довеле доколку оваа цена пробие од овој триаголник. И ова на некој начин би било полето кое што го очекуваме со ова неделно ниво, каде што цената евентуално би можела да пробие доколку имаме некаков тип на добра вест, доколку имаме некаков тип на пробив, да речеме на биткоин нагоре. Ова би била првата цена која што можеме да очекуваме како корекција. Но повторно, со тоа, значи како што може видите, денеска е 17 мај 2022 година, а пазарите се движат само надолу, така да немој да го очекувате овој пробив наскоро. Ова е само техничка анализа и нешто што можеме да го очекуваме, затоа што секогаш мора да имате таргет нагоре и таргет надоле. Тоа е едно од главните работи кои што мора да ги научите со техничка анализа. Мора да имате таргети во однос на тоа што го очекувате од одреден проект, затоа што вас проектите главно највеќе ви се битни во однос на тоа колку може да направите профит од истите. Барем за почеток. А понатаму кога ќе имате доволно да инвестирате, истите може да верувате во нивната долготрајна вредност. Но за почеток верувам дека многу од нас уствари се обидуваат да направат профит во противвредност на долари или евра. Затоа и верувам дека во оваа ситуација единствена шанса која што можеме да видиме во однос на овој триаголник е пробив на истиот нагоре, затоа што зборуваме за пагачки триаголници кои што во повеќе од 70% од времето пробиваат нагоре, но можеме да видиме дека имаме доста нивоа на отпор пред истите да стасаат до оваа прва, да речем, прв таргет на цена. Сега не заборавајте исто така дека и да се случи да проложи овој, да речем, цената да се движи понатаму по овој долен терк, по овој долен тренд, тоа би наликувало на онаа акумулација која што очекуваме откако биткоин ќе го најде сопственото дно и каде што на некој начин би можеле да се надеваме дека од тој момент цената би скокнала нагоре. Искрено, за овој проект не би знаел доволно за да можам да кажам дали е добар или не, затоа што прво има многу мала историја, истиот се појави многу касно во претходниот бул циклус и затоа едноставно преку ноќ се појави на пазарот и немаше доволно информации за луѓето да знаат во што влегуваат. Најчесто верувам дека тоа е една од големите причини зашто многу од нив имаат огромна сума на пари вложена во истиот, а се на некој начин заглавени. Значи се наоѓаме под bull market support бендот пред истата да пробие барем над bull market support бендот, нема логика да разговараме во однос на таргети што може да ги постигне во иднина. Во моментов повторно ќе кажам, се што мораме да се фокусираме е дали истиот ќе успее да го преживее овој bear market. Сега, генерално што уствари представува интернет компјутер? Значи проблемот што е? Интернет компјутер, идејата за самиот интернет компјутер е многу добра, односно истиот за цел има оние луѓе кои што го поседуваат токенот на некој начин преку својот компјутер да помогнат со својата компјутерска моќ на оваа мрежа која што треба да биде независен интернет за разлика од оние кои што се на некој начин веб сервиси поседувани од Amazon, Google Cloud и слично. Значи идејата е фактички со својот простор и со својот RAM на некој начин да му овозможиме на ICP како на некој начин голем компјутер во светот да работи независен од интернетот кој што моментално е доста централизиран. И идејата на ICP беше уствари да помогне на криптосферата да не мора да зависи од интернетот доколку еден ден некој се обиде да го спречи со запирање или контролирање на интернет комуникацијата. Со тоа на некој начин ICP има многу добра идеја и многу од луѓето што во почетокот беа импресионирани од тоа колку е комплициран, колку е истиот добро изработен и слично, но како што може да видите од тој момент, од како испадна на пазарот, немаме видено некои, да речем, следни големи апгрейди. Она што можев најново да најдам врска со ICP е неговото планирање да интегрираат биткоин и етериум во сопствениот протокол, односно наместо да се користат бриџови, односно мостови за користење на биткоин и етериум на свој протокол, истите планираат, значи, да го
може да видите овдека, планира да го буквално интегрира биткоин и етериум како дел од самата мрежа на ICP, и тоа беше планирано да се направи во првата четвртина од 2022 година, односно до крајот на март, но немам видено нови вести, пробав да најдам на агрегаторот, немаше никакви вести во однос на ICP. Единствено што видов е сега пред еден месец се разговарале во однос на помош за трупите во Украина, што нас воопшто не занима во оваа ситуација. Значи за сега и како што ви реков, ова е уште еден доказ она што ви го кажав, дека дури да има некој ваков тип на голема вест која што може на пример да им помогне многу во однос на нивната адаптација во светот, на нивното проширување во светот, истите нема да го направат тоа кога самиот пазар е во слободен пат, како што моментално можеме да видиме од биткоин чартот. Значи ја верувам дека затоа и да се гледат, значи ова досега не било направено и не верувам дека ќе го направат, чисто поради тоа што која е логиката да направите апгрейд кога целиот пазар паѓа. Што значи барем во однос на ICP мораме да почекаме што ќе биде нивниот roadmap, после интегрирање на биткоин и етериум на нивниот блокчейн, да не мора да се користат бридж, односно мостови, и ќе видиме што понатаму ќе се случи со истиот. Значи мораме да ги следиме посебно новостите, односно фундаменталната анализа, не само самиот чарт, посебно затоа што самиот чарт има многу малку податоци кои што можеме да ги анализираме. Значи генерално околу ICP, она што можеме да ја кажеме, многу од коините не доаѓаат до својот претходен all-time high, но во оваа ситуација немате многу да изгубите доколку почекате. Значи наредниот bull market во оваа ситуација, барем овдека го обележав како една година пред халвингот, како што рековме, значи биткоин се очекува да биде на дното во овој период пред оваа година пред халвингот на биткоин, што значи дека до оваа црвена линија ние оприлика ќе знаеме каде ќе го бутне биткоин, каде ќе бутне биткоин вредноста на ICP. Односно, ако истиот успее да го преживее оној дип на биткоин, има на некој начин и шанса да се врати во следниот bull market, но прво мора да го преживее bear market, значи каде што голем дел од алткоините губат и до 95 па и до 99% од својата вредност, посебно оние послабите, значи не зборам за blue chip и искрено не го сметам ICP за blue chip се уште, значи имаат уште многу да се докажа пред да бидат blue chip крипто во криптосферата. Тоа е во однос на ICP, ќе се придвижиме сега на Solana моментално. Значи, Solana, за разлика од ICP, има многу поголеми шанси, да го се прашувам јас. Разликата во тоа е што во ICP капиталот кој што влезе на самиот почеток со ICO-то, со Initial Coin Offering-от, истиот буквално се истори врз оние кои што влегоа одма после неговото влегување на пазарот. Што значи, торбите кои што богаташите ги имаат, ги продаваат на оние кои што моментално прв пат го гледаат проект на пазарот, а истите ги поседувале, да речем, 3 месеци пред проектот да се појави на пазарот. Тоа е најголемиот проблем со ICP. За разлика од тоа, unlike that, as we were saying, Solana is practically backed by a big capital, and one particular thing that I really need to... Извинете, малку на англиски преминавме за момент, затоа што сум моментално на работно место, па затоа и малку ги замешавме работите. Значи, како што рековме за Solana, можеме да кажеме дека за разлика од ICP, големиот капитал кој што стои позади истата, значи не само, значи еве сега ќе ви кажам каде уствари разликата помеѓу ICP или оние проекти каде што имаме дамп на одредени нови клиенти на пазарот и онаму каде што големиот капитал не дозволува одреден проект да падне поради тоа што е премногу пари се вложени во истиот. Значи, не знам дали вие знаете во однос на Solana и незиниот roadmap, но Solana имаше проблем и два пати во својата бета верзија, затоа што Solana се уште не се наоѓа во mainnet, односно главната верзија, се уште е на testnet, односно бета верзија, и истата имаше два испади, односно поради overcrowding of bots, односно имаме хакери кои што со ботови ја напаѓаат вашата мрежа и поради тоа што имаме преголем број на клиенти на блокчейнот, истиот го блокираат, односно блокчейнот буквално запира да работи. Значи тоа два пати се случи на Solana, замислете на било кој проект тоа да му се случи, луѓето би го сметале за безвреден. Значи тоа би било тоа, тука би завршила целата приказна. За разлика од тоа Solana и покрај овие два пати пат, она успеа да направи all time high и огромен профит во однос на нели оние кои што поседуваа нормално и ниту еднаш после таквиот краш на Solana не се случи на пример да имаме масивен излив на
на инвеститори, што мене ми кажува дека Solana генерално има огромен капитал позади истата. Овие се оние компании за кои што разговаравме како BlackRock, како Citadel, како Grayscale. Значи тоа се огромни фондови кои што се инвестирани во ваквите проекти уште многу рано и на истите не им се исплаќа да изгубат ваквата вредност. Посебно кога имаат и фундаментална вредност, односно Solana моментално е најбрзиот блокчейн, не само блокчейн, туку и технологија во светот. Значи, чисто за споредба. Ова се моментално на некој начин најбрзите блокчейни кои што можем, едни од најбрзите блокчейни кои што можеме да ги најдеме на пазарот, односно, покрај Solana имаме Avalanche, Cosmos, Polkadot, Binance и Ethereum. И ова се брзините на transaction per second, односно во однос на колку трансакции поминуваат во една секунда. Значи гледајте, тоа е она што го кажувавме дека Ethereum моментално имаме само 15 трансакции во секунда, а видете колку моментално вреди една трансакција, од 4 до 40 долари. Значи треба да платите за да успеете да направите една трансакција на Ethereum. За разлика од тоа, доколку се придвижиме кон Solana, каде што има 50.000 трансакции во една секунда, значи тоа ни кажува дека имаме многу голем напредок во самата технологија во однос на првиот Layer 1 протокол, односно Ethereum. Моментално Solana нуди многу поголема брзина, но не и стабилност. Значи како што може да видите, стабилноста на Solana два пати истата целосно направи краш, односно падна, поради тоа што се наоѓа се уште во бета верзија, поради тоа што имаат уште многу работи кои што мора да ги средат. Со понатомошниот апгрейд на Solana, истата моментално прави и до 65.000 трансакции во секунда, што е исто толку добро како Visa. Значи Visa и Mastercard на светот беа познати со нивната најголема брзина на трансакции, но не можеме да ги споредуваме затоа што Visa и Mastercard имаат внатрешна технологија која што е на некој начин внатрешна мрежа. И истата не е поврзана со надворешни играчи, како што е во случајов блокчейн технологијата. Со тоа, блокчейн технологијата докажува дека може да стои рамо со рамо до значи моментално најбрзите провайдери на трансакции како што се Visa и Mastercard. Со тоа што очекуваме Ethereum да дојде со Ethereum 2.0 надграббата, каде што истиот од Proof of Work ќе стане Proof of Stake и ќе имаме уште поголема брзина кај него, но тоа мораме прво да го видиме. Знаеме дека апгрейдите на Ethereum траат многу долго, затоа и пред истиот да го видиме нема логика да разговараме за таквата трансакција, како што и надграббата на ADA со Hydra протоколот, каде што ќе имаме уште поголема брзина на трансакции од сите овие кои што претходно биле видени, но нели. Затоа ќе разговараме подоцна. Сега моментално Solana е прва по брзина на трансакции во светот, рамо до рамо со Visa и Mastercard, што е многу големо достигнување за протокол кој што е се уште во бета верзија. Сега ќе направиме прво анализа на самиот чарт, а потоа ќе навлеземе и во оној дел со fullnet на Solana. Значи, како што можеме да видиме, се наоѓа опајачки трајалник, како и поголемиот дел од криптовалутите во моментот, се наоѓа под Bitcoin support бендот, сега bull market support бендот, извинете. Ќе се вратиме на месечно ниво, чисто да видиме што имаме овде. Значи, ова жолто поле, како што видовте и во претходните анализи, се обидувам да ги задржам истите бои за да може да ги следите анализите генерално едноставно, затоа што чим еднаш ќе се навикнете на боите кои што ги користам, понатаму ќе биде многу поедноставно да очекувате кое што значи. Значи жолтото поле како што досега веќе правевме заедно со оваа црвена и плава линија, црвена е една година пред халвингот, плава линија е халвингот. Жолтото поле уствари представува акумулационо поле каде што ние очекуваме да акумулираме Solana, значи од долна граница на 25-26 до горна граница на 45-46. Сега, разликата е во тоа што оваа свеќе, како што рековме претходно, представува една свеќе во целиот овој врв, односно бран кој што ја водел низ целиот bull market Solana, каде што знаеме дека ќе имаме голем отпор, а и ова месечно ниво кое што ни дава како долна граница на самиот акумулационен, да речем, акумулационото поле. Сега ќе се вратиме на неделно ниво каде што имаме повеќе информации. Да, само на месечно ниво уште една работа сакам да ви покажам што е многу битна. Значи на месечно ниво моментално Solana го пробива 50 степени вредноста на RSI, што ни покажува дека моментално се наоѓа во full swing на bear market и веруваме дека ќе се пристигне негде доле на 30, каде што уствари долната граница пред да влезе во oversold,
на месечно ниво, значи веруваме дека имаме уште доста време за паѓање на цената, затоа и очекувам истата да стаса на долната страна на овој акумулационен, да речем, период, за да можеме да почнеме да акумулираме од истата и пробив на овој триаголник надолу. Иако знаеме дека паѓачките триаголници пробиваат најчесто нагоре, може да имаме некоја блага корекција нагоре, да се придвижи истиот овде, во овој врв на самиот триаголник, но како што може да видите, дури и да продолжи истиот да се движи внатре во самиот триаголник, ќе навлезе во она поле во кое што очекуваме да акумулираме. Гледате, значи и овде. Ова е многу јасно ниво каде што цената не успеала да пробие неколку пати пред конечно да пробие во големиот булран. Исто така и самиот bull market support band ќе продолжи да бутка цената надоле, затоа што како што може да видите ваков тип на остро паѓање на цената, исто така остро го бутка и bull market support bandот, односно 21 SMA и 21 EMA, затоа може да видите повеќе во нашето видео за bull market support band, затоа што истиот е многу битен во однос на одредување дали се наоѓаме во bull или bear market, на било кој е добро, не само на биткоин нормално. И овдека исто така да го погледнеме, че како што може видите се наоѓа RSI на 36-37 вредност, каде што имаме уште барем 6 поени до oversold ерата, односно она ареа на препродаденост, што има, да речем, доста простор за цената да продолжи да паѓа надоле, но како што може да видиме се наоѓаме по онаа долна линија на триаголникот, што може да ни даде доколку биткоин се придвижи нагоре, затоа што моментално биткоин не е одлучен, може да се направи корекција на истиот, може да добиеме некое движење благо на истото по оваа, да речем, линија или барем баунс до горната линија на триаголникот, но како што може да видите, веќе имаме доста бариери над нас и цената очекуваме да продолжи да паѓа. Сега, мене ако ме прашувате конкретно за Сол, паѓањето на цената воопште не представува проблем за мене, затоа што Сол е еден од оние проекти во кои што веруваме дека ќе има солидна иднина, посебно затоа што некогаш треба да пливаме со китовите. Значи тоа е многу битна работа која што мора да разберете. Значи китовите не внесуваат пари во нешто кое што они не очекуваат успех. Понекогаш дури и тој успех да е присилен, успех ќе има. Значи затоа и ние доколку добиеме некоја на некој начин ефтина цена за купување на Solana од незиниот all time high претходно на $280, значи доколку истата можеме да ја купиме на оваа долна граница негде околу $20 до $25, истото и ќе го направиме. Само нели, очекуваме тоа да се случи негде подлабоко во bear маркетот, се уште не е момент за да се значи да се купува, затоа што доколку мене ме прашувате, се уште се наоѓаме во корекција надоле во на капитализациона, значи на некој начин ера на биткоин, каде што се уште главната капитализација не е направена, односно кога цената драстично ќе заврши надолу и ќе направи оној голем свинг на волуменот, но за тоа понатаму во следното видео. Сега, она што сакаме да го напоменеме повторно е дека Сол за нас е доста солиден проект и очекуваме со нивната надградба понатаму да станат едни од, да речем, главните играчи во сферата, посебно во Layer 1 протоколите. Зошто? Затоа што замислете, овој достиг на Сол е направен со бета верзија. Значи бета верзија никогаш не успеа да стаса до незината целосен релиз, односно она што може да го видиме дека од февруари 2022 година единствена цел на roadmap, односно на она мапа на ствари кои што се обидуваат да ги достигнат на Solana е незиното значи целосната верзија да биде пуштена во корисност. Сега, проблемот е што планирано беше за првата четвртина од 2022 година, но после катастрофалниот на некој начин она што се случува, како што можеме да видиме со целата економија во светот, истото што го кажуваме се случува и овде. Значи, иако разговараат за на некој начин правење на официјален mainnet на Solana негде во летото во оваа година, тоа не верувам дека ќе се случи исто, да ќе биде презакажано исто како што тоа е направено и за Hydra протоколот на ADA, како што истото е направено и за Ethereum 2.0 за следната година, кога веруваме дека ќе добиеме конечен ботом на биткоин и кога сите овие надградби ќе го забрзаат пазарот во движење нагоре пред неговиот халвинг, на биткоин халвингот се однесува нормално, што значи дека верувам дека можеме ќе почекаме за mainnet да биде пуштен во целост,
се уште ќе се движи во бета како што е и досега, се додека не стасаме до конечен ботом на биткоин, кога на некој начин овие проекти ќе почнат да ги најавуваат своите надградби и со тоа ќе го забрзаа почетокот на наредниот bull market. Но нормално, значи bull market вие го гледате само оној врв што го добиваме како blow off top. Значи bull market е моментално од моментот кога ќе заклучиме дека се наоѓаме во комплетно до на биткоин, па се до неговиот врв. Значи тоа е она што можеме да кажеме за Solana. Ова е еден од проектите во кој што веруваме за наредниот bull run. Значи очекуваме исто да акумулираме во однос на цената на биткоин нормално. Со тоа ќе го завршиме видеото за денес. Ова се третиот и четвртиот коин од низата на коини кои што сакавте да ги анализираме за вас, според оној пол кој што го организиравме. Следни се AVAX и ZIL, како последни коини кои што ќе ги анализираме од аспект на акумулационо поле во bear market, она што го побаравте од нас на полот, и понатаму ќе организираме исти вакви полови за други криптовалути, со цел да ви дадеме наше мислење во однос на тоа што очекуваме од пазарот во иднина. И нормално, не го сваќате ова како финансиски совет, ова е наше мислење. Се обидуваме да ви покажеме како да направите собствен чарт, како да направите ваши истражувања на пазарот, со цел да не зависите од туги истражувања на пазарот. Значи тоа е главната цел на нашиот канал. Истото може да го постигнете со нашите едукациони видеа, оние кои што ги пуштаме на самиот нет наредени по број и многу е лесно истите да се следат. Со тоа би ви укажале уште еднаш на шансата дека bear маркетот секогаш представува момент за едукација и за ваше планирање на следниот bull маркет, а истиот ќе продолжи секој 4 години од сега па понатаму. Со тоа би го завршил ова видео и благодарам уште еднаш што не следевте. Се надевам ви се допадна нашиот материјал нормално. Направете субскрипција, наставете лайк, комент на било што ви се допаѓа и се надеваме ќе ја видиме во следното видео. Имајте поздрав од тимот на CryptoGamingio.